Изминатата година беше една од најтешките за жените, е ставот на Здружението Гласен текстилец, поткрепено со аргументи, првенствено во насока на намалување на плати, губење на работни места. Оваа последна година е повторно, можеме да заклучиме дека лоша по жените, бидејќи знаеме колку од нив го изгубија работното место, колку беше зголемен бројот на случаи на родово базирано насилство. Така да, можам да кажам само единствено дека мора да ја продолжиме борбата повеќе од било кога. Потребно е да бидеме што повеќе солидарни, ние барем жените, и постојано да говориме за нашите проблеми, за нашите права и силно да се бориме за нив. Без малку со идентичен став излегоа и од синдикатот, истакнувајќи дека товарот на ковид кризата најсилно се прекрши врз грбот на жените работнички. Поради пандемијата предизвикана од ковид-19, минатата година жените работнички беа изложени на работа во специфични услови, на незаконско намалување на платите, отпуштања, притисоци и вознемирување на работното место. Стои во соопштението од синдикатот. Во државата како вработени се водат 328.000 жени, а од нив најголемиот дел се ангажирани во таканаречените трудоинтензивни гранки, каде платите се најмали. Бројот на жени на раководни позиции понатаму е мал, поради што и понатаму е потребно да се обезбеди рамноправно учество на жените во економскиот, социјалниот, политичкиот и културниот живот.